Не сакам да си заминам одовде, од оваа дива питомина, ама здравјето веќе ме издава, а овде нема ни доктор, ниту пак пат по кој може да дојде, а веќе нема ни луѓе. Со трепетен глас и со солзи во очите, ја започнува својата животна приказна Видан Миноски, кој е еден од последните четворица жители во прилепското село Царевиќ. Раскажува дека до пред некоја година имал стадо од дури 40 крави, ама сега има само три. Ги продал, не можел повеќе да се грижи за нив. А одесен, заради здравствените проблеми, вели дека и тој ќе мора да се прибере в град, кај своите деца. Пат немаш, вода нема. Рибе не знам зашто, две куќи сте. Тој тука се занимава со, ја со крави. Нема друго. Не дај Боже. Не дај Боже. Да се случи нешто. Нема никаде да појдеш, никаде да однесе, никој да те види. Единствениот сосед на Видан, кој чува преку 200 глави овци, не го најдовме в село. Но затоа ги најдовме Ѕвонко Јордановски и Блаже Колески, кои потекнуваат од овој крај, ама доаѓаат само повремено. Првиот за да ја надгледува татковата куќа, а вториот, откако неодамна се пензионирал, овде се посветил на пчеларството. И двајцата жалаат што овие краишта целосно се иселени, а причината за тоа ја лоцираат во лошата патна инфраструктура. Патот за никаде. Не, патот, колите се кршат, не идат луѓето, тоа е. Лош е теренов, лош пат, не може и сами, може видовте, сега малце од шумско некни булдожеро поминал, ама она не е ништо пат направен, да заврнат големи дождови, она земја сета ќе однесе. Сепак, големата запуштеност на овие краишта не ги уплашила браќата Александар и Гоце. Тие пред една година одлучиле пак да го разгорат прадедовото огниште и да ја продолжат некогашната семејна традиција за одгледување пчели, како и во автентичен стил да ја реновираат сега разурнатата куќа. Ама, без санација на патот, стравуваат дека тоа тешко ќе им оди. Ме влечи корено за ова недопрена природа, едноставно, која само се пусти и бега народот од овде. Ние сакавме и фамилиарно да дојдеме овдека, но после првото носење на сопругата, мајка ми не сакаат тие овдека, мада ќе се потрудиме нешто да направиме. Али јас не се откажувам од овдека. Селото Царевиќ се наоѓа во Тројачката котлина, на 25-6 километри од Прилеп. Денеска ова село е испустено или има само четворица жители. Меѓутоа, тие четворица жители, кои се веќе во возрасни години, раскажуваат и со носталгија се присетуваат на старите времиња, кога овде имало преку 400 жители и преку 52 куќи, и кога ова село пулсирало со живот. Инаку, патот до селото Царевиќ е истиот оној пат кој води и до следните села Дрен и Смолани, каде се наоѓа прекрасниот манастир Свети Илија, кој масовно е посетуван од бројни верници во текот на целата година.